Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Потребна е поголема промоција на пештерските цркви во Охридско, вели авторот и новинар Гоце Ангеличин Жура. Алгата Елодеа канаденсис, или така наречена водна чума, е единственото инвазивно растение кое обстојува во Охридското езеро. Трибина Граѓанското движење за одбрана на Македонија во Охрид. Председателот на Комисијата за култура Роберт Алагиозовски денеска на Плаошник со низа обвинувања за градбите тамо. Реакција од Завод и Музеот Охрид. По шести пат викендов ке се одржи турнејата со джипови убавините на Бистра, на која ќе учествуваат рекордни 220 екипи од целата земја, меѓу кои и Охридското здружение Офроуд од Охрид. 60 мотоциклисти денеска ќе продефилираат низ централните скопски улици и ќе испраќаат порака за подигнување на свеста кај мажите за превенција од рак на простатата. Во дневников вообичаено избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Потребна е поголема промоција на пештерските цркви во Охрид. Трибина на Гдом во Охрид. Советот за безбедност на Обединетите нации на вонредна средба. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Потребна е поголема промоција на пештерските цркви во Охридско, вели авторот и новинар Гоце Ангеличин Жура. Пештерските цркви сведочат за нашето духовно наследство и средновековната уметност. Тие во иднина би можеле да ја збогатат туристичката понуда во Охридско-Струшкиот регион. Во рамките на средновековната уметничка ризница на Охрид, мошне значајна целина се црквите проектирани и сликани во пештерите, на брегот или во близината на Охридското езеро. Преку нив, почнувајќи од 13. век, можат да се следат уметничките тенденции во дзидното сликарство. Тешко може да се откријат без внимателно загледување на околината. Стопени се со неа и со бојата и со обликот на пејзажот. Изградувани биле во длабините и процепите што ги направила природата во подножието на планините или во големите карпи. Станува збор за пештерските цркви, изградени од 13. до 15. век на брегот на Охридското езеро, кои се мошне значајна целина за проучувањето на охридските уметнички ризници. Иначе овде се шири монаштвото уште во времето на Светинаум, 10. век, и овде се шири едно големо нахорецко киновицко монаштво. Значи, тоа е киновицко постари од Светогорското монаштво, затоа што еднаш во денот на 9. час тие дојдели да се причестат, да јадат и после се публикували. Авторот и новинар Гоце Ангеличин Жура потенцира дека пештерските цркви се вредни за нашето духовно наследство и е жално што овој вид на туризам е запоставен во Охрид. Никој не му текна мисла, не речам да правите на туристичка по сите пештерски цркви, мислам, ако дека јас ги истражувам во Албанија има пештерски цркви на тој дел, значи да се направи, мислам, туристот да е видел на духовност, тука е крењето на средновековната македонска средновековна уметност во тој век, да видиме све едно, ние така некако ги имаме запоставено, и јас понекога викам дека денеска само шумот на ветерот и далгите штропат го нарушуваат нивниот мир и осаменост. Како што раскажува автор и новинар Гоце Ангеличин Жура, првите монаси немале живопис, туку биле основоположници на она што настанало подоцна, а од тоа произлегле и преубавите манастири околу Охридското езеро, како на пример манастирот Свети Наум и манастирот Света Богородица во Калишта.
Алгата Елодеја канаденсис или така наречена водна шума е единственото инвазивно растение кое обстојува во Охридското езеро. Иако кај инвазивните растенија постои ризикот тоа да се зголеми прекумерно површината каде се развиваат и да се наруши биодиверзитетот на околината каде растат, сепак ова алга досега не представува голем проблем во Охридското езеро. Така наречената водна чума пристигнала во Охридското езеро случајно преку каналот Студенчишта во 1957 година. Во Охридскиот регион единствено инвазивно растение е алгата Елодеја канаденсис, или така наречена водна чума. Спаѓа во повеќегодишни водни растенија со исправено стебло, со дебелина од околу 1 милиметар со повеќе листови. Алгата расте во Охридското езеро и се смета за растение кое многу брзо се шири, што значи дека има многу висок прак на толеранција, без оглед на платформата на која се развива или условите, како на пример загаденоста на водата. Инвазивно растение во моментов во Охридското езеро е само Елодејата канаденсис, која е случајно внесена преку каналот Студенчиста 1957 година. Во почетокот на 80-те години алгата била раширена само на неколку локалитети во Охридското езеро. Нашите истражувања кажуваат дека во моментов е доста распространета и зафаќа повеќе локалитети од Охридското езеро. Додава Марина Талевска од Хидробиолошкиот завод од Охрид. Опасноста од ваквото брзо ширење на елодејата во Охридското езеро е потиснување на нативната макрофитска вегетација од Охридското езеро и на тој начин би доминирала, мислам, би се развила многу макрофитската елодејата, а другите растенија би биле истиснати од подрачјето каде што таа е расширена. Талевска додава дека досега ова алга не представувала голем проблем во Охридското езеро. Сепак и доколку дојде до ширење на оваа алга, може да се применат два начини за да се спречи оваа појава. Првиот начин е хемиски, со користење на разни средства како на пример хербициди и слично. Сепак најделотворен е вториот начин, односно механичкиот начин, со откорнување. Трибина Граѓанско движење за одбрана на Македонија во Охрид. Главната тема на која се дискутираше беше специјалното јавно обвинителство и обвинителката Катица Јанева, незиниот однос према парламентот, незиното обраќање пред пратениците, тесната приврзаност и пристрасност према СДСМ, докаде е случајот Пуч, зошто не се разрешува она која најмногу не тиште, а тоа е кој прислушкувал, кој ги бара материјалите и за чии интереси, како и најавите на лидерот на СДСМ Зоран Заев за двојазичност и федерализација во земјава. Работата на специјалното јавно обвинителство и најавите за двојазичност во Македонија, тема на трибината на ГДОМ во Охрид. Пред голем број охриѓани се обратија членовите на ГДОМ, Крста Јовановски, Братислав Димитров и Александар Пандов. Специјалното јавно обвинителство доби 4 милиони евра, направи некој си тим, покажаа дека не работат за доброто на државата, а сега бараат да им се продолжи рокот. И бараат дополнителни 4 милиони евра, истакна пред присутните членот на ГДОМ Крста Јовановски. Се што е институција, врз која стои грбот и печатот на сиот овој народ, тие ја прогласуваат да биде нелегална, односно не ги почитуваат институциите. Зошто не ги почитуваат? За да создадат таква една фама кај луѓето, за да може да се случи после 11. декември со помош на некои други, ако има избори, нели, ако победат овие другите, што не ми се верува, да може да ја редефинираат нашата држава. После сите изборни порази, опозицијата ја повторува едната иста реченица. А тоа е според нив. Поразот е победа која некој неправедно им ја одзел. Македонскиот народ е древен народ со древна душа, има вековна, лична и колективна меморија. После сите перипетии, кај нас постои милост, солидарност. Ова не држело низ вековите. Ние треба да бидеме на повисоко ниво во споредба од нашиот политички непријател и треба да создадеме топлина и вистина и убавина, изјави Братислав Димитров. Да не го паднеме во одамна подготвено сценарио, според кое ќе настане вистински, дури и физички сунир помеѓу македонци. Тогаш тие сили што не им се добро на Македонија, можат едноставно и брзо да направат и класичен протекторат. Александар Пандов истакна дека темата за двојазичноста беше отворена и актуелна скоро пред една година на Косовска телевизија,
кога потенцираше дека Македонија треба да биде двојазична. Кажа дека и Фрчковски, кој беше кандидат за председател на СДСМ, рече дека на две години треба да се менува премиерот, да ротира, но не помеѓу двете најголеми партии, туку да се менува македонец-албанец. Пандов потенцираше дека цврсто е убеден дека зад оваа политика стои некој кој мисли се на нашата земја само недобро. Пандов голем дел од своето обраќање посвети на прислушкувањата. Имено тој не врати на 2001 година пред војните дејствија во земјава, кога ја имавме аферата Големото Уво. Во оваа афера, главни улоги беа Зоран Верушевски и тогашниот председател на СДСМ Бранко Црвенковски, но и вработен од петтата управа, кој признава дека по наредбата на Верушевски го направил прислушкувањето. Сега имаме слична ситуација, но само и мињата се различни, рече Пандов, и додаде дека главната работа, која требаше да ја расчисти Катица Јанева, беше кој и за чиј интереси прислушкувал. Тоа беше главната работа која што таа Катица Јанева требаше да ја расчисти. Кој и за чиј интереси прислушувал, затоа што имавме две страни. Трибината на ГДОМ во Охрид е втора во овој период. Минатата недела ова граѓанско движење одржа трибина во Прилеп. Председателот на Комисијата за култура Робер Алагьозовски денеска обвини дека изградбата на Свети Климентовиот универзитет на локалитетот Плаошник е уште едно место на злосторство врз културното наследство и природната убавина на Охрид. Роберт Алагьозовски, председател на Комисијата за култура, денеска во Охрид истакна дека Плаошник е уште едно место на злосторство врз културното наследство и природната убавина на Охрид. Сите се згрозени од криминалното градење на Плаошник, вели Алагьозовски во денешното медиумско обраќање. Екологистите се згрозени од уништувањето на боровата шума, која што е бисер, туристички и природна атракција на Охрид. Верниците се згрозени од сквернавењето на верските символи. Туристите се згрозени од забранетиот пристап и уништувањето на преубавиот поглед на Плаошник. Покрај екологистите, верниците и туристите, Алагьозовски во своето обраќање ги наведува и архитектите, археолозите и експертите за културно наследство и УНЕСКО, кои би требало да го поддржат во неговата денешна изјава. Наша уврска, како што вели тој, да ги казниме политичарите кои ја уништуваат убавината и културата на Охрид со грозоморните градби на Плаошник. Наша уврска е да ги казниме политичарите кои што омаловажија словенската традиција од нашата културна историја, а потоа лажно се представија како обновувачи на Свети Климентовиот универзитет со изградба на бетонските чудовишта на Плаошник. По 11. декември 2016-та ќе ги стопираме сите криминални градежни активности на Плаошник, ќе обновиме уништената шума, ќе го зачуваме културното наследство, а Охрид ќе го вратиме на културната и туристичка мапа како светски културен центар на словенската писменост, вели во својата изјава Алагьозовски. По пресконференцијата на СДСМ на Плаошник, реакција од Завод и Музејот Охрид. Оттаму вела дека председателот на Комисијата за култура Робер Алагьозовски без соодветна дозвола за снимање согласно Законот за заштита на културното наследство шири невистини за реализација на активностите на локалитетот Плаошник. Ја информираме јавноста дека согласно програмата на Владата на Република Македонија на капиталниот проект возобновување на Свети Климентовиот универзитет на Плаошник во Охрид, активностите се реализираат според однапред утврдена динамика и согласно сите законски прописи предвидени согласно Законот за заштита на културно наследство. Во продолжение на реакцијата се вели. Недолично е за еден интелектуалец, најсветото место на територијата на Република Македонија, археолошкиот локалитет Плаошник, да го нарекува место на злосторство, велат од завод и музеј, и додаваат дека целиот простор има посебно културно, историско, духовно и религиозно значење за градот, за Република Македонија и пошироко. Фактото што тука било седиштето на Охридската книжевна школа од 9-тиот и 10-тиот век, представува атрибут заради кој Охридскиот регион, како исклучителна универзална вредност, поседува и научно-образовна вредност. Како археолошки локалитет, пак Плаошник е еден од многуте вредности на Охридскиот регион, што значајно придонесуваат кон неговата исклучителна универзална вредност. Што се однесува до уништувањето на мал дел од боровата шума, која беше необходно да се отстрани заради изведувањето на систематските археолошки истражувања,
Истата е одстранета со дозвола од локалната самоуправа и Советот на Обштина Охрид, кога градоначалник беше лице од редовите на СДСМ. На плаошник не е ништо забетонирано. Напротив, сите остатоци од постари градби се конзервирани и презентирани во просторот од возобновените градби. Господинот Алагьозовски, наместо да држи пресови и да шири невистини, подобро ќе беше да прошеташе низ градбите и ќе имаше можност да ги погледа сите остатоци од постарите градби, на кој начин се конзервираат и презентираат во просторот. Да се зборува за културното и природното наследство на Охрид од страна на некој кој навистина во текот на изминатите години се грижил за неговата заштита и истата ја финансирал. Може би можеше да се најде и некое оправдување за одржаната пресконференција на плаошник и изнесените бројни невистини од страна на Роберт Алагьозовски, председател на Комисијата за култура на СДСМ. Експерти за културно наследство сме ние кои од самиот почеток учествуваме, како во изведувањето на археолошките истражувања, така и во изработката на проектите и во нивната реализација. Ние не се срамиме од самите себе си, ние се гордееме со она што го работиме, најотговорно истражувајќи буквално се што може да придонесе за збогатување на културното наследство на Охрид и Република Македонија. На локалитетот постојано се ангажирани лица кои се грижат за тековното одржување, како и физичкото обезбедување на целиот локалитет, се вели во реакцијата од Националната установа Завод и музеј Охрид. По шести пат викендов ќе се одржи турнеја со джипови убавините на Бистра, на која ќе учествуваат рекордни 220 екипи од целата земја, меѓу кои и Охридското здружение Офроуд од Охрид, а ќе има учесници и од странства. Според организаторите, ова ќе биде најмасовен собир на теренски возила и на мотоциклисти одржан кај нас. На турнејата ќе има околу 400 учесници, одречи се сите клубови од земјава, како и учесници од Србија и од Бугарија. Најголемиот дел на турнејата ќе се одвива на планината Бистра. Според планот, учесниците во текот на денот ќе поминат планинска патека подолга од 80 километри. По местноста Речиште, тимовите имаат и меѓусебен тест на вештина и издржливост во екстремни услови. Джип турнејата ќе биде заокружена со враќање на учесниците во Кичево, каде што ќе следува дефиле по градските улици, како и доделување на благодарници на сите екипи што учествувале на оваа джип турнеја. Шесети на мотоциклисти со уникатни мотори и специјална джентлменска гардероба. Денеска ќе продефилираат низ централните скопски улици со цел да испратат порака за подигнување на свеста кај мажите за превенција од рак на простатата. Со дефилето Скопје првпат ќе се приклучи на глобалното движење The Distinguished Gentleman's Ride, кое е единствено од овој тип и се одржува на ист датум со иста причина во повеќе од 500 градови во светот. Главен акцент на настанот е префинетиот вкус во модата и уникатност на мотоциклите, со што ќе се навратиме наназад во ерата кога естетиката и деталите биле многу повеќе присутни и ценети од денес, со општија организаторите. The Distinguished Gentleman's Ride е основан во 2012 година од Марк Хава од Сиднеј и како лого има джентлмен со луле и монокл облечен во најфин машки костум. На самиот почеток, основната цел била да се разбијат негативните стереотипи за мотоциклистите. Првиот настан успел да обедини 2500 мотоциклисти во 64 града, што било причина Марк да го искористи во хуманитарни цели, воено подигајќи ја свеста кај мажите за собственото здравје. Низ годините настанот станал глобално прифатен, така што минатата 2015 година имало повеќе од 37.000 учесници во 410 градови и 79 држави и биле собрани 2,3 милиони долари за истражување на рак на простатата. За оваа година се регистрирани околу 50.000 учесници во повеќе од 500 градови и 90 држави. Во Скопје се пријавени 67 учесници и се собрани донации од околу 800 долари. Глобалната порака за подигање на свеста за здравјето на мажите ќе биде испратена во 13 часот од Тренд Гастро Бар во населба Аеродром. Партнер на настанот е глобалната Мовембр фондација, која е најголема глобална фондација што се грижи за здравјето на мажите. Националниот сојуз на слепи на Македонија во соработка со Сдруженијето на слепи лица од Охрид со пригоден концерт синоќа во Центарот за културата Григор Прличев прослави 70 години од своето постоење. Целта на концертот, кој имаше меѓународен карактер, е да се анимираат слепите лица и да се чувствуваат како рамноправни со останатите. Дури
Националниот сојуз на слепи лица на Македонија во соработка со Сдруженијето на слепи лица од Охрид по повод јубилеот 70 години од своето основање и активна работа организираше меѓународен јубилеен концерт на слепи музичари. Ова година Националниот сојуз на слепи на Македонија слави 70 годишен јубилеот своето постоење, 70 години работа. Значи, мокотрпна работа, борба за подобар живот на слепите лица, визија за светлина. Овој јубилеен музички концерт меѓународен, фактички по повод на тие 70 години од постоењето, значи правиме активности со кои ќе ги анимираме нашите членови да се почувствуваат равноправни граѓани. Концертот имаше меѓународен карактер и на него се представија слепи музичари од Бугарија, Србија, Албанија, Косово, Црна Гора и секако од Македонија. Ова е една добра прилика, значи нашите сограѓани да се уверат кои се можностите на овие лица. Концертот се одржа во Центарот за култура Григор Прличев во Охрид. Во продолжение на дневникот следува графички приказ на УДВА Метеа. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.